Програмата што ја нудиме за следните 4 години нуди проекти кои се од приоритетно значење за Ресен и промоција на туристичките развојни зони Стејни и Сирхан, решавање на проблемот со недостигот на паркинг места, асфалтирање на повеќе градски и селски улици, изградба на пешачко-велосипедска патека од Тешево, Стејни и Крани до Надупени, Јаболкото да се врати во ланецот на циркуларната економија, поддршка на нови откупни центри. Да направиме се за спас на Преспанското езеро. Е, затоа ви велам дека сме различни. Гласно порачуваме дека е време СДСМ и ДУИ да бидат симнати од власт и да заминат во историјата. Ќе треба да потрошиме многу време само за да ги наброиме сите проблеми кои ги создадоа за време на владеењето. Гласајте заради иднината на вашите деца. Никогаш нема да се врати овој момент кога сте можеле да одлучите. Излезете и гласајте за заедно да ја создадеме новата иднина за Струга. Да живее победничка Струга! Да живее Република Македонија! Градоначалниците на СДСМ се претворија во копија на Зоран Заев, на мали зоранчиња. Беспоговорно го слушаа и го следеа во сите негови погубни чекори за државата. И овој тука, во Струга, иако не е од СДСМ, а за него пак самиот Зоран Заев велеше дека е криминалец и дека е корумпиран, не наликува на ништо друго освен на еден мал Зоран. Е, затоа ние ќе го поразиме на 17 октомври. 30 години најлошото што се појавило на македонската политичка сцена е собрано кај Зоран Заев. Победа е да направиме спротивно од овие 30 години. Победа е сето она кое што не чинело да го коригираме. Победа е кога ќе спасиме 14 човечки животи. Победа е кога ќе се почитуваме, дури и тогаш кога сме различни. Победа е да создаваме вредности, да создаваме принципи. Победа е да создаваме, да работиме. Победа е да одиме напред. Победа е да имаме цели, а целта е да влеземе во Европската Унија. Да изградиме заеднички патриотизам, модерен, нов, обединувачки патриотизам. Заедничкиот патриотизам е да ја победиме заедничката мака, да создадеме заедничка иднина, да се разбираме едни со други, да ги победиме криминалот, корупцијата и неправдите. Заеднички патриотизам е народот да има повеќе пари во џебот. Создади нова иднина. Промени, проекти, победи. Заокружи 7.